Денеска сите сме сведоци како на барање на оваа ненародна, насилно инсталирана власт се прифатени два нови критериуми за утврдување на притвор. Првиот критериум е да се сакаш татковината, вториот критериум е да размислуваш различно на власта. Тоа се единствените две причини поради кои нашите браќа и сестри се во притвор. Овие два критериуми не се пропишани ниту во Уставот, ниту во законите. Туку директно под диригентска палка на Зоран Заев, судот реши да ги прифати. Вечерва по 10-ти пат се собираме, денеска пред судот. Се со цел да му порачаме, да го почитува правото, да ги почитува законите. И при одлучувањето да не подлегнува на политички притисоци и под нарачките на власта. Но исто така, по 10-ти пат се собравме, за да им покажеме на сите останати дека притворените се наши браќа, а не терористи. Чишто единствен греф е тоа што се сакаат татковината. Изминативе неколку месеци, сите сме сведоци како власта масовно ослободува затвор криминалци, убици и други платеници. А спротивно на тоа, става во затвор невини недолжни луѓе. Ако тоа е правдата што е ветува, тогаш нека ни е Господ на помош на сите нас. Ако правдата за сите е затвор за глумци, пратеници, пејачи, за невини недолжни граѓани, кои што со чиста мисла застанале во одбрана на татковината, тогаш нека не затворат сите нас. Зашто и сите ние исто така си ја сакаме татковината како тие што се затворени. На крај, свесен сум дека има притисоци. Меѓутоа мора да продолжиме и понатаму со овие протести, да го искажуваме нашиот револт, се со цел да им покажеме на нашите браќа притворени дека не се сами, дека имаат нашата поддршка и дека ќе бидеме тука се до нивно ослободување. Да живее ВМРО-ДПМНЕ, да живее Македонија!